пријавени од завчера околу 19 часот и 20 минути кај мостот на Лажечка река на регионалниот патен правец државна граница Битола во атарот на село Меджитлија, беше сопрен од полициска патрола на полициската станица за обезбедување на државната граница Солунски пат во моментот кога управуваше патничко моторно возило марка Фијат Палио со битолски регистерски ознаки негова собственост. Во возилото пријавениот превезуваше 23 годишен пакистански државјанин без документи за идентификација и со илегален влез и престој во Република Македонија. Според исказот на пријавениот, даден во полицијата, како и врз основа на обавените разговори со илегалниот мигрант, пријавениот требало да го изврши превозот до Скопје за паричен надоместок од 250 евра. По целосното документирање и расчистување на настанот, пријавениот е предаден кај истражен судија од Битолскиот основен суд, кој му определи мерка притвор во трајање до 30 дена.